Социјалдемократскиот сојуз и ВМРО-ДПМНЕ денеска во отворен двобој за буџетот, капиталните инвестиции и нивната реализација. Социјалдемократите сметаат дека владата на ВМРО-ДПМНЕ, Влен и Знам имаат само 26% реализација на капиталните проекти и инвестиции. Владата на ВМРО-ДПМНЕ, Знам и Влен во првите шест месеци имаат катастрофална реализација на капиталните инвестиции во износ од 26%. Реализацијата на капиталните инвестиции во првите шест месеци од оваа година е преполовена. Во времето на СДСМ, во истиот период од 2023 година, како и 2024 година, реализацијата изнесуваше над 60%. Со ВМРО-ДПМНЕ имаме огромен пад, кој со себе повлекува последици во целата македонска економија, затоа што капиталните инвестиции се една од најважните алатки за економскиот раст. ВМРО-ДПМНЕ, од друга страна пак, потенцираат дека за месец јули владата предводена од нив реализирала највисоки приходи во историјата. Раст има по секој основ и со ова се поставуваат нови, повисоки стандарди со кои се покажува континуитетот во работата и политиката на владата за подобрување на економијата. Овие пари кои се влеваат во буџетот се наменети за 250 евра за секој студент, 2 милиарди денари за факултетите, 800 милиони денари плус за плати, 2,5 милиарди денари повеќе за пензии, нови патишта, нови автобуси, нови градинки. За разлика од порано, кога се крадеше, сега тие пари се на граѓаните и во буџетот. Владата, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, работи во интерес на граѓаните и нивна поддршка. Стои во соопштението на партијата.